zemlja pod noze te tvoj. So krvi solzi natopena je, junaci slavni što padnale voj. Zasrekni i slobodi da sme, svega na tebe i mene ered. So česen trud da je obraz očist, spremni od sebe da dademe se, herojsko vreme da napiše nov list. Napred, od srce pušti glas, napred, vojni nas do nas. Napred, znamen pobedničko, nad nas se veko sunce visoko. Ova je borba do poslednje zdi, za novo utre i spokojni dni. Za našte deca da stvorime svet, ušte posrekni slobodni da se. Мојата посета вечерва е во насока на подршка на економскиот дел од програмата на кандидатот за градоначалник за Струмица Васил Пишев и потврда до бизнисмените дека со изборот на Васил Пишев на локално ниво во Струмица ќе го добијат истиот квалитет на економските политики што го има на централно ниво. Она што е потребно според мене на Струмица е да се ослободи од заробеништвото во кое што локалната власт ги држи бизнисмените во Струмица, преку протежирање на фирми што се блиски до градоначалникот и негови луѓе, и да создаде равен терен за игра за сите бизнисмени. Тоа бизнисмените ми го кажуваат уназад неколку години, секогаш кога сум доаѓал тука и секогаш кога разговарам со нив, дека им е потребно да се изравни теренот за игра, да се создадат еднакви услови за сите, и тоа ние заедно со Васил Пишев им го нудиме, бидејќи така работиме во изминатите години. Второ, ќе им понудиме изградба на целокупна инфраструктура во делот на технолошко-индустријската зона, каде што веднаш по завршувањето на изборите ќе биде објавен огласот за градба и некаде од септември-октомври веќе можат да се донесат инвеститори. Трето, им обезбедуваме вистинска гасификација, за разлика од оваа импровизација што ја направи господинот Заев и за која што понатаму му укажувавме и му укажуваме дека не е вистински начин и не е ефикасен начин на гасификација, и затоа и ни една фирма не се има приклучено кон истата. Четврто, ќе обезбедиме подобрување на инфраструктурата во Струмица, до Струмица, преку модерниот автопат што ќе се направи од Скопје до Штип, а во втората фаза и од Штип на кај Струмица. Обезбедуваме во програмата издржани проекти, кои што јас ги проверив лично во делот на изградбата на индустријски зони, сепаратно една зона за откупно дистрибутивни центри за земјоделието, втора зона за малите и средни предпријатија, кои што исто така ги бараа во контактите што и предходно со господинот Пишев како успешен бизнисмен ги имавме со локалните бизнисмени. Се на се, значи, обезбедуваме за бизнисмените една вистинска економска визија за следните 5 до 10 години, како треба да му се помогне на малиот бизнис, на средните бизниси. Струмица има извонредни предприемачи и бизнисмени, но им треба равен терен за игра, им требаат еднакви услови за надпревар, и тие со нас ќе го добијат тоа. Благодарам.